И добре дојдовте во нешто што најмногу го мразам, а тоа е хардкор. Преживување, хардкор, да. Еве ги гледате оние срциња долу. Значи хардкор, је. Изгубив форма во коментарите и коментирањето, бидејќи немам снимано една недела. Се извинувам поради тоа. Ајде да почнеме, како прво инвентар за ачивмент. Да. Најнормално. Ете сега дрво. Супер. Инаку, фейскемот сѐ уште не сум подготвен да го правам со телефон да биде поквалитетен, бидејќи малку тоа ми причинува проблеми, но мали. Па затоа сега за сега ќе останеме со камерата на лаптопот, а подоцна ќе преминеме на подобар квалитет и знаете сето оно. Океј, да собереме уште малку дрва, па веќе да почнеме да се закопуваме под земја и да си набавиме храна, бидејќи тоа е најважно за хардкор преживувањето. Значи, играме на хард, читови нема, најправедно. И овде, најбитно ќе ми е да ги завршам сите ачивменти. Нема да правам никакви, онака, да градам ништо посебно. Туку сѐ ќе биде, знаете, онака, мало. Е, супер, онде вода гледам. Уф, добро. Вода. Ајде, шипс, шипс, шипс. Би било добро, видов, кажи го, јаглен. Тоа е добро, таму негде. Значи, ќе имаме светлост. А сега шипс, те молам. Шипс, шипс. Овде по овие планини би требало да има шипс. Еве чикенс, океј, супер. А, овци? Има? Добро, и кокошките се добри. Океј, значи, шипови немаме, али океј. Значи, еве, тука ќе бидеме ние на ова место. Овде имаме јаглен. Значи, океј, тука ќе бидеме. Но сега да го разгледаме теренот и можеби ќе најдеме овци, но не ми се верува. Еве, уште кокошки. А овци има тука негде? Еве, вода, супер. Еве овца, супер. Една овца. Океј, значи супер, еве овца. Тука негде штом има една, би требало да има и две. Ако не се лажам. Но мене ми треба три, како и да е. А бидејќи ова е 1.8 верзија. Што е ова? Океј, мене ме страв да одам овде. Не знам, не лоудани чанкови, најверојатно. Само момент. Океј. Дај ми го ти дрвото на мене. Аха, океј. Шипс, супер, супер. Подобро не може да биде. Значи, овде остануваме. Опа, ме чеша носот. Значи, супер, ќе имаме кревет, храна. Супер, супер, супер. Само да се лоудаат чанковите, добро, тоа ќе се направи. Значи, вака сега. Еве, океј, тој глич. Добро. Значи, вака сега, тука имаме четири овци таму, значи супер, ќе имаме да ги размножиме. Значи, вака сега. Зошто ме врати? Океј. Дај ми го. Океј. Што е со Майнкрафт? Океј, ќе сакаш да ми го дадеш дрвото? Не сака да ми го... Ало? Океј. Што се случува? Океј, немам појма. Но ќе бараме друго дрво. Океј, еве ме назад. И не знам зошто овие дрва не сака да ми ги даде, што беа тука. Ене ги тука. Опа, ми ги даде, супер. Имаше некој глич изгледа, али океј. Еве, супер. Значи сега вака, ќе ми треба волку да направам пикекс. Супер. И само за час ќе отидам тука да соберам кабен, бидејќи каменот ни е потребен за да напредуваме. Така е? Така е. Океј, тука имаме... Океј, ова ме нервира малку. Тука имаме доста овци, што значи дека со храна сме обезбедени, а обезбедени сме и со кревет, така да не мораме да се грижеме за тоа. Океј, дај ми сега stone pickaxe, супер. И мислам дека ова ќе си го земам онаму. Бидејќи сега ќе копам, па ќе ми треба таму. Океј, ќе сакаш да се скршиш? Ајде, молам. Океј. Не сака да се скрши. Ај, плиз. Океј. Добро. Што да кажам? Немам зборови. Океј. Овде имаме јаглен. Добро, три јаглена. Ај прво да собереме камен. И гличови неверојатни. 1.8 верзија. Што да се прави? Но, добро. Инаку, ова е втор обид за почнување на хардкор. Но ова место ми се свиѓа повеќе од првото. Морам да ви признам. Океј, 23 камења е сосема доволно да направам она што го сакам. Кај е сега crafting table-от? Океј, се скршил. Добро. Ме послушал. Еве тука ќе ми биде куќата негде. Куќа, слушај. Дупката прво ќе направам, после куќа. Значи тоа. Па меч. И да. Океј, да видиме ачивменти до кај сме. Значи сега треба печка да направам. Океј. Ништо полесно. Еве. Океј, летаме со ачивментите, ај сега три, јас па кокошки. Ете, едно. Ќе ми ги даеш? Океј, фала. У, види колку шипс има. О, супер, и прасе. Дојди, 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 дојди. Не. Океј, умре. Добро. Земи го тоа. И само уште една. Види колку има. О, а не да ќе имам храна, јас. Добро, супер. Ете така, волна имаме. XP-то нема лошо да ни дојде. Значи, вака сега. Што ни треба? Ни треба кревет. А за да направиме кревет, за малку слебови ќе направев. Ете, имаме кревет. Печката. Ај вака, ќе направам лопата. Стикови. Океј, лопата. Една лопата. За да можам да прокопам до долу. И за тоа копање да не трае 300 години. Океј, сега сме до каменот, така да ќе копаме со пикекс. И овде ќе си направиме дупка каде што ќе преноќуваме и најверојатно каде што ќе ни биде куќата. Тука врата ќе ставиме. Што беше тоа? Некој злобен човек? Не. Океј, продолжуваме. И се надевам, не знам дали кажав, уствари се надевам важно дека ви се допаѓа оваа позадина овде. Мислам, не е позадина, туку е ѕид. Но мислам дека изгледа онака доста кул. Така да по мене би останало ова вака. Е сега, пошто уште малку ќе падне ноќ, а јас тоа не го сакам. Crafting table, те молам, дојди со мене. Дојди. Е, фала. Јас би се закопал тука. Ова тука ќе го ставиме. А furnace, што ќе ни е потребно? Ќе ни треба вака, за да направиме врата. И вратите да ги ставиме кај? Тука. Океј, супер. Кул. Значи имаме и тоа. Е, сега како да се обележиме дека овде ни е тоа? Ќе ставиме со овие блоковиве. Ова не би требало да ми земе демедж. Не, не. Само скоро уште малку пола хелт. Али добро, барем имаме ступ. Сега да си влеземе во куќата. Месото ќе го испечеме. Еден јаглен ќе е доволно. Е, сега, што бучи таму? Океј, не знам. Моите родители сигурно се пуштиле машина за перење. Сега, овде. И овде. Ете така, обележавме. Е, сега јас би убил уште неколку тлакаш. Океј, фала. И ми даде едно месо, добро. Добро, и едно да ми дае. Добро, критикал, супер. Овие тука можеме слободно... А, неам спид. Али океј. Добро. Ова даде нешто? Ништо. Ај сега јаглен да покопаме малку. За да имаме. Тука кај видов јаглен нешто. О, еве. Па можам да ги убивам зашто ги има доволно. Дури повеќе од она што ми требаат. А во следната епизода би требало да направиме wheat farm, за да можеме да ги размножуваме тие овци или кози или што и да се. Најверојатно се овци. Океј, да го собереме и овој јаглен тука. И веќе снимам 12 минути. Али брзо поминава времето. И овие епизоди ќе се кратки, ќе направиме по две-три работи во една епизода. Знаете, како во обично преживување, само што ова е хардкор. Добро, напредок имаме. Добар е. Еве, гледате зошто служи. Овде гледаме ступ, таму ни е куќата. И си одиме во неа. Колку јаглен? У, 17. Ма подобро не може да биде. Значи, тука има овци. Тие ќе ни се потребни за храна. Тоа веќе го кажав милиарда пати. Но добро. Значи, ајде само уште еднаш да ставиме да се пече ова. Ќе почнеш да се печеш. Океј. Добро, да јадеме. Ова е превкусно. Е, сега мислам дека ќе треба да почнеш да се регенерираш веќе. Е, ај сега за оваа епизода уште малку да го прошириме ова, да си го ставиме креветот тука и да привршуваме. Значи, овде ќе ми биде и рудник и се. Сакам се да ми биде на едно место, знаете на каков тип на преживување одам веќе, претпоставувам дека знаете. Да. Океј, да престанам со трескање глупости. Тоа би било поштено и за вас, и за нас, и за сите нас. Да. Не волна да ставаш. Туку cobblestone најдобро стаи. Е, уште малку ќе дојде вечер. Таман тука да ископам за креветот. Добро, тука надолу. Ете овде. Е, супер. Кревет тука. И не можам уште да спијам, зашто не е вечер, да. Но океј, кога ќе си легнам да спијам, ќе ја завршам епизодата. Да. А сега што можеме? Па можеме уште малку дрва да поцепаме. Тоа не би било лошо, никако. Значи, уште сега гледате дека изгледот во ова преживување воопшто не ми е битен. туку битно ми е функционалноста на сите оние работи што ќе ги направам. Ајде, скрши се веќе. Океј, фала, брат, многу, немам зборови. Океј, еве, веќе зајдува сонцето, така да ќе си идеме дома. Ајде, влегувај, влегувај, влегувај. Ајде сега да ставиме торч тука, да ни биде светло кога ќе спиеме. Овој торч од овде ќе го преместам тука. И супер, да. Значи, ајде да влезам. Не можам уште да спијам? Океј. И знаете што ќе е добро да направиме? Чест. Да, тоа не треба да го заборавам. Бидејќи работите секогаш ќе ми се пренатрупуваат во инвентарот ако немам чест. И зошто го направив тоа, немам појма. Но добро. Честот ќе стои. Имам повеќе блокови нагоре, имам. Ете така тука. И супер. Е, овде ќе оставиме простор за уште еден чест во иднина. И да ставиме уште сега некои работи. Ете така, вратата што ќе ни е. Инвентарот да го преуредиме малку. Океј, овој дрвен пикекс не ми треба. И да, треба да ја, опа, вечер е, вечер е, вечер е. Ајде да пробаме уште еден ачивмент да направиме. А тоа е да убиеме некое чудовиште. Ако си има створено, ако не... Ако не, ништо. Монстер? Плз. А некако ми е страв. Не сакам. Крипер. Really? Кај го слушам? Скелетонот. Го слушам негде. А кај е, немам појма. Океј. Да умреме нема. Е, супер, дрвото се исцепало само, види. Тоа јас не сум го чепнал никако. Океј, ќе дефинитивно идеме по оние крипери таму. Бидејќи не ми се чека нешто друго. А јас имам PvP скил, барем се надевам дека го имам. Тука имаше нешто? Не. Но FPS-от ми е слаб. О, еве, супер зомби. Најлесниот моб за тепање. Еве, таман ме виде, а пајакот не сакам да ме види. Ма супер. Е, фала што дојде. Фала што наврати. Ете, achievement Monster Hunter. И ајде сега да спиеме. У, не. Е, ова не е добро. Иди си дома. Иди си дома. Ајде, молам да можам да спијам. Уф, добро е. Зашто можеше да се деси да не можам од оној крипер таму да спијам. И да, завршивме со епизода, направивме куќа, направивме складиште, супер, за 20 минути, нема ни толку. Така да, тоа беше тоа, се надевам ви се допадна. Ако ви се допадна ова видео, оставете лајк, шер или сабскрајб. И поддржете го овој серијал, бидејќи би било интересно да ги играм. Така да,